от денес, от този момент, нов шеф на точен штаб е Гьоре Ивановски. Му пожелувам много среща, му пожелувам много добри резултати и се надевам дека таквите резултати ќе работнички ќе ги под негово водство и ќе ги оствари. Мојот приоритет, кога јас се договора со него, значи, беше тоа што јас добро го познавам и како човек, и како фудбалски тренер. Јас знам, неговата принципијалност, знам дека сака да работи, да воспостави ред и дисциплина, тоа што во моментов на клубот и на екипата сметам дека е најпотребно. Со Ѓоре Ивановски случивме договор за временски период, почнувајќи од денеска, па заклучно со завршувањето на фудбалската сезона 2012 година, односно до некаде до 1 или 31 5 2012 година, со можност во заедничка согласност и волја на двете страни тој договор да се продолжи пратак. Јас би се радувал кога на 31 5 би го подпишале договорот повторно со Ѓоре и тоа на неколку години. Значи, тоа е мојот принцип на работа. Ипак сакам да еден тренер работи континуирано, бидејќи менувањето на тренерите на секој полусезона не носи баш некои резултати. Бидејќи тренерите се менуваат тогаш кога на екипата не им оди или на клубот не му оди. Сакам да му одам и благодарност на досегашниот тренер на фудбалски клуб Работнички Горан Петревски за неговото ангажирање во текот на ова година додека беше шеф на стручен штаб, посебно во оној дел кој се несуваше за водењето на екипата во европските првенства. Под негово водство на вистина Работнички постигна големи резултати во Европа и тоа е за нормално за една голема благодарност. Горан останува во екипата на Работнички и во Баницката школа, односно продолжува да работи со академијата, Баницката академија како главен координатор и сметам дека многу ќе помогне нормално во заедничка соработка со новиот шеф на стручен штаб да се прават млади таленти, да напредува Баницката академија, која сметам дека е иднина на фудбалскиот клуб Работнички. Желбата моја како председател на клубот е пред се да Ѓоре повторно го трасира патот кон Европа, што сметам дека е тоа успехот кој го прижелкуваме сите, ние во клубот, а посебно и Ѓоре како нов шеф на стручниот штаб. Сите заедно со една макотрпна работа ќе покажеме дека можеме да го излечеме Работнички од оваа резултатска криза во која се наоѓа, затоа што клубот, освен резултатска криза, функционира одлично и мислам дека со дојањето на новиот шеф и на неговите асистенти, веќе од следниот надпревар, ќе успееме да дојдеме до тие позитивни резултати што Работнички во клуб ги заслужува и дека онаа приоритетна цел што ни е обезбедување излез во Европа, кој клубот го бележи во континуитет од 8 години, ќе ја продолжиме и оваа година. Точно дека јас со председателот и со раководството се договоривме со фудбалскиот клуб Работнички до 31.5. дека ќе видиме. Едини клуб, нашето пријателство што е со председателот, тоа е на една страна, сега сме сосема на друга основа. Сум работел во толку во десетици клуби и во странство и во Македонија. Со сите клубови, со сите председатели сум подпишувал многу, да не кажам, стриктни договори. Ова е уште еден клуб, уште еден председател, каде што сме се договориле буквално на збор. Тоа е едниот е господинот Рафет Муминович во Слога и во Магнат, каде што сум работел таму 3 години, со никако подпишан договор, него само на збор. Истото и со Работнички, со председателот Драган Поповски. Мене ми е позната оваа средина, идеки наваму, атмосферата која дишам воздухот, веќе го осетив, значи има нешто познато.
амбициите на овој клуб секогаш биле европски, шампионски, излегување во Европа. Со повеќето фудбалери што се во моментот во работнички, јас сум работел, така да методите и принципите на работа мислам дека се познати, а Индија сме мала земја, мала фудбалска земја, така да и меѓу себе се доволно се познаваме. Веројатно на екипата дојде до еден пат што е нормален за екипа како што работнички. Не треба да забораваме дека многу, многу поголеми екипи од работнички влегуваат во оваква криза. Големината на клубовите е од оваква криза да се излезе уште поголем. Така да ќе гледаме да ја вратиме таа нелешен победничка атмосфера во екипата. Не треба да забораваме дека во работнички во моментов мислам дека има највеќе репрезентативци што бивши, што сегашни. Што значи прво што ќе биде и основно да ја вратиме таа победничка атмосфера. Нормално преку ноќ не може ништо, чекор по чекор ќе се. Јас и вчераш во текот на вчерашниот ден имав разговор со мојот колега Горан Петрески, што си имавме еден отворен разговор. Буквално бев пријатно изненаден од Петрески, кој имаше многу, многу високо мислење за сите фудбалери, дека се дисциплинирани, дека се одговорни, така да се тоа ќе ми го пренесам и на денешниот состанок на фудбалерите. Значи, тренерот огромна довера би имал во фудбалерите. А на некој начин фудбалерите го изневериле, барем ја така мислам. Кај мене нема ни млад, ни стар фудбалер, значи има добар и лош фудбалер, ништо друго. Значи, истото ќе се примена. Најдобро е кога би се вкомпонувало младост и искуство, затоа што и тој млад фудбалер, од искуство знам, дека може само да напредува ако покрај себе има искусни квалитети фудбалери. Само така може да напредува. Со посебно задоволство и посебна чест ми е да ви го представам Ѓуре Овановски, новиот шеф на стручен штаб, кој повеќето од вас лично го знаат, а другите сигурно го знаат од многу други страни. Ѓуре, добро дојде во просториите на твојот стар нов клуб, таму каде што мислам дека имаш доживеано добри моменти, убави моменти. Дај Боже тие моменти да продолжат уште со поголем интензитет и да даваат навистина уште поголеми резултати. Јас разговарав со вашиот вчерашен тренер, чум го вчера, каде ми го фразборуваме, за да што ние сме пријатели. Само да ви кажам дека многу, многу, многу добри зборови само за вас кажат. Значи, вика, таква дисциплинирана, вика, такви добри момци, вика, такви добри футболери, вика. Значи, буквално да не речем од уста не ви извади. Е сега, вие сте скупна, буквално да не речем, соберна репрезентативци. Кога ќе собере некој од овака, ова не ви го кажа на сега овде пред председателот и пред директорот, ја со Борче сите такмици ги гледавме. После онаква брилјантни игри што ги имавте во европските купови, и ваков состав да биде, ево ни да играте со Варда, крато ќе биде, све во ваше ряце носи, све во ваши носи, знаете. Значи, ние ќе имаме доверба во вас, али со ваков, да не кажам, собир, ваков репрезентативен состав, и да една екипа бега 18 бода од ова, тоа ја мислам дека прво све сите од овде што сте, вие треба да се застранете. Да, сакам све најдобро.